Добар ден, ученици! Еве не повторно во училницата. Денеска ќе работиме математика за 9-то одделение. Јас сум Снежана Католичка, наставник по математика во Основното училиште Браќа Миладиновци од Куманово. Треба пред себе да имате тетрадка и прибор за пишување, за да можете да го следите часот. Денеска ќе работиме решавање на проблеми поврзани со просечна брзина. Кои се целите на денешниот час? Еве ги. Значи треба да ги разбираш секојдневните системи за мерки, да ги користиш за да извршиш проценување, мерење и пресметување на дадени проблеми, а особено да решаваш проблеми во кои се користат мерките за време, пат и брзина. Значи, овие последниве ќе видиме како се работат на денешниот час. Брзината е една од величините со кои можеме да го опишеме движењето. Се вели дека е една од величините, бидејќи со брзината се поврзани уште две величини, тоа е изминатиот пат и единицата време за која се врши движењето. Пример. Еден автомобил поминал 165 км за 3 часа. Со која брзина се движел автомобилот? Значи имаме една задача пред нас во која треба да видиме со која брзина се движел автомобилот. Ако за 3 часа поминувал 165 км. Тогаш нас не интересира колку поминал автомобилот за 1 час. Тоа ќе го направиме ако 165 км ги поделиме со 3 часа за кои ги поминал. Ќе добиеме дека за 1 час поминал 55 км, а се движел со брзина од 55 км на час. Тоа е единица мерка за брзина. Значи, километри на час е единица мерка за брзина. Средната брзина ја пресметавме така што изминатиот пат го поделивме со времето. Зошто го користиме поимот средна брзина? Затоа што еден автомобил не се движи секогаш со иста брзина, значи ја менува брзината, но ние во задачите користиме средна или просечна брзина, така што изминатиот пат ќе го поделиме со времето на движење. Како ги означуваме величините кои ги спомнавме пред малку? Значи, средната брзина ја означуваме со буквата В, мало В, латиница. Изминатиот пат со буквата С, латиница. И вкупното време со мала буква Т, исто така латиница. Овие три величини се поставени во оваа шема што сега ќе ја видите. S над цртата и V по Т под цртата. Не се случајно вака поставени. Тие се поставени на овој начин за да можеш да одредиш секоја од дадените величини. Оваа шема ќе ти помогне да го направиш тоа. Например, ако брзината, односно нејзиниот символ V, го прекриеш, ќе добиеш S врз T, што значи дека ја добиваш формулата за пресметување на брзина. Значи V е еднакво на S врз T. Ако S го прекриеш, тогаш ќе добиеш дека патот е еднаков на V по T. Еве формулата. Или ако T го прекриеш, ќе добиеш дека времето е S врз V, односно изминат пат со брзина.
Така ќе добивате формулите за пресметување на веќе спомнатите 3 величини. Да го примениме оваа во задачи. Еве една задача. Јана со велосипед поминала 27,3 км со средна брзина 6,5 км на час. За колку време го поминала патот? Дадените величини ги запишуваме. Значи S е еднакво на 27,3 км, брзината V на 6,5 км на час, се бара времето. Според претходните формули, T е еднакво на S плюс V. Во оваа формула вршиме замена со S 27,3, со V 6,5 и откако ќе пресметаме, ќе добиеме 4,2 часа. Значи, времето е изразено со децимален број. Тоа се 4 часови и 2 десетинки од часот. Овие 2 десетинки може да се представат во минути. Значи, ако времето е 4 часа и 2 десетинки од часот, тогаш 2 десетинки од часот ги множиме со 60 минути и добиваме 12 минути. Значи, Јана го поминала патот за 4 часа и 12 минути. Со тоа задачата е решена. Еве уште еден пример. Воз се движи со средна брзина од 65 км на час. Колкав пат поминал за 3 часа и 30 минути. Ги запишуваме за дадените елементи, значи брзината 65 км на час, а времето 3 часа и 30 минути запишуваме со децимален број 3,5. Бидејќи 30 минути се 5 десетинки од часот. Значи се бара патот. Патот се пресметува со формулата V по T, значи брзина по време. Вршиме замена за брзина и време и пресметуваме дека патот е 227,5 км. Со тоа задачата е решена. А исто така и денешната лекција тука ќе ја завршиме, а неја ќе ја најдете во учебникот на страна 237 и 238. И за домашна работа на страна 239 задачите прва, втора и трета ќе ги решите по да само и четвртата задача. Ви посакувам успех во работата. И секако се гледаме повторно со нова лекција.